Визибилити студијата за интелигентен и адаптивен систем за јавно осветлување денеска беше презентирана пред членовите на Советот на Општина Кочани. Оваа студија овозможува трајно решавање на проблемот со потрошувачката на електричната енергија за јавното осветлување. Општина Кочани е општина која што има околу 2.500 светилки, значи светлосни тела, и сакаме да изнајдеме решение да трошокот за електрична енергија се намали. За таа цел, како градоначалник, формирав работна група, составена пред се од луѓето од Обштинската администрација, кои што се стручни за таа област, и еден надворешен соработник, електроинженер, кој што учествуваше во работата, односно во изработката на оваа физибилити студија. И во неа се прикажани начините, односно постапката која што треба да се спроведе за да се замени целосно уличното осветлување со штедливи светилки, со тоа што се намали всушност електричната енергија. Наша цел, наш таргет е да заштедиме до 80%, меѓутоа заштедата би била само од замена на електричните, на живините светилки. Ние имаме и други мерки, предвидени се во оваа физибилити студија, кои што овозможуваат да се дојде до таа заштеда, значи не само како замена, туку да се постават паметни светилки кои што ќе забележуваат кога има потреба да свети, кои што имаат една далечинска команда. Ова опфаќа и замена на сите излекувања, на сите мерни места надвор од трафостаниците на ЕВН, за да можеме да интервираме на време и да можеме повеќе да го пратиме тоа. Според физибилити студијата, заштедата на електрична енергија за јавното осветлување ќе биде значителна, и тоа само доколку се заменат живините со LED светилки. Се водевме од изведба на две best available технологии, значи најдобри моментално на пазарот можни технологии, а тоа е користењето на LED технологијата и користењето на телеменеджментот. Со LED технологијата имаме повише бенефити. Едни од клучните бенефити се голема енергетска заштеда и огромен, енормен животен век на LED светилките, не да е повише од 60.000 часови. Од друга страна, со телеменеджментот ќе успееме сите овие LED светилки да ги линкуваме до сегментниот контролер, кој што сегментен контролер ќе вчитува податоци од секоја светлинска арматура, аларми ќе ги логира и истите ќе ги пренесува до централна база, која што централна база ќе биде централен менеджмент систем од кој што ќе се управува целокупниот систем за улично осветлување. Физибилити студијата за интелигентен и адаптивен систем за јавно осветлување на општина Кочани најпрвен треба да биде усвоена од Советот на седницата, што ќе се одржи во текот на овој месец, додека нејзината реализација ќе оди по пат на јавно-приватно партнерство, иако е можна и опција општината во целост и самата да биде носител на сите.